В недела во салата 25 мај во Радовишке се одржи државното првенство во бурење во организација на Федерацијата за бурачки спортови на Македонија. На државното првенство имаат право на настап борачи родени во 1994-та, 1995-та или 1996-та година, како и родени 97-та со специјален лекарски преглед. Борачки клуб Спартак секција Оризари на Државното првенство ќе настапи со тројца борачи: Иван Јанев до 60 килограми, Глиго Ранев до 60 килограми и Бојан Симеонов до 66 килограми. Тренерот на екипата на борачки клуб Спартак Зоран Митев изјави дека сите тројца борачи се во одлична форма и очекува достојно да се представат на ова Државно првенство.